Ја не сум видел поише глупости да се издешаваат на една утакмица. Прво Брукс го забута Джеймс од нигде никаде у прва четвртина, ко да му опцул мајка. После стариот збесна. Фейдауей кошко пред 15 години, no-look пас до Ейтон за лесни 2 и откако ја изгуби топката од Джордан Гудвин, се пушти да го брка ко старо куче нервозно што нема јадено месец дена. Бамбере од табла, мислиш гледаме финале 2016 да ти е. Втора четвртина, Джеймс вика, ела ми ти се аваму. Бум! Го тресна од земја Брукс, кој малце изглуми до душа, ама среќа се спаси бронскиот од нешто поише од фалу напад. А тек кога почна второ полувреме, Дилон будалата му ја плесна топката од тело на Джеймс после свирка и овој готово. Откачи скрос на скрос. Глеј као го држи судијата кој да му е најбољи другар. Ја не знам друг играч што може вака да се испонаша, а да не заработи директна исклучувачка. Институција е. Мене техничка, сега ќе видите. Идемо у напад, музика 100. Сиким анани башка мадафака, сталак микрофон, оружје позаби, данк. Те башка, бам бум, бам бум, клоца сурат, шише глава, карате де ударац, аскер башка парче. Леброн ги водеше Лейкерс до огромна серија од 28-2 за од минус 6 у трета да дојдат на плюс 20 поени во четврта четвртина. Unbelievable. Ку знае што му збори тука на Брукс. Не сакам да знам. Значи тоа е тоа, 20 разлика, Леброн здивен, Лейкерс степаат, така? Чекате малце, другари. Феникс од нигде никаде почнува серија од 12-3 со овој феноменален пас на Маркус Смарт до Грейсон Ален. Шо? Како бе? Па нели Смарт игра у Лейкерс? Па даде, сакаше фраер да се направи. Брукс здиве и тој. 11 поени у четврта и оп, лека по лека, ете ти ги санс на 10 разлика. 3 минути до крај, LA се уште води 14 и си викаш, Добро е, ки издржа. кога ете ти го Колин Гилеспи, a.k.a. Стефан Нанев со 2 тројки у 2 минути за нова серија од 12-0 за Феникс. И дур си рекол пиксла, ете ти утакмицата на 2 поена. Стариот некако го летна дефанзивецот, се протна у рекет и положи за плюс 4. Ама после слободните на Ален, за да ја врати на 2, ете ти го опет Маркус Смарт со уште еден бостонски бисер кога најмалце му требаше. Што мајка бараш на 17 секунди за напад, дидеш на кош, преку тој 2 глави поголем од тебе. Контра, Брукс, тројка, динг, хаос на теренот. Почна да летаат флаши и чаши. Кај сме некој на косо да го погледне бе, одма лета надвор од теренот. Така и Брукс, мада рака на срце, ако сме искрени, фал од Джеймс и плюс едно слободно за Дилон. Ама што е тука е? Кои сме ние да кажуваме? Иде да пуца слободно за да изадначи и дечкото го промашува првото, разбираш? А и тоа, ама на последниот напад пак му свират фал на 3 поена од Букер, што беше фал, еве видете си на повторениот снимак, и он го промашува и тоа слободно, разбираш? Добре. Кјути среќа, ја намести руката некако и ги погоди наредните 2 за општа туга у салата. И дури стигна на Ален да му попречи последниот шут и да ги спаси Лейкерс да дојдат до лудата победа. Човече, каков хаос, а него ни спомнав Лука Дончич.